Čitujani učenici, prolazujeme со аудио презентации. Денеска ќе работиме за магнети и магнетно поле. Најпрво да видиме како е легендата за магнетот. Старата грчка легенда вели дека овчар по име Магнес, чувајќи овци на планината Иде, приметил дека стапот и чизмите со железни клинци се лепат за црн камен. Испитувајќи ја на обичната појава, сватил дека клинците со кои чизмите се подковани и железниот стап ги привлекува црниот камен. Така, Магнес открил дека постои камен кој привлекува железо. На тој начин е откриен магнетизмот. Најпрво да видиме какви магнети постојат. Една од природните појави е својството на еден вид минерал да привлекува железни предмети. Тој минерал е наречен магнетит, а таквите минерали ги нарекуваме магнети. Рудата железомагнетит е природен магнет. Еве на сликата како изгледа рудата железомагнетит. Према тоа, постојат два вида на магнети, според начинот на постоење. Природни и вештачки. Природни од природата, а вештачки кои ги изработил човекот. Сега да видиме какви вештачки магнети постојат. Вештачките магнети се добиваат од челик со додаток на кобалт и никел, кои со дополнителна постапка се магнетизираат и тие можат да ги имат следните форми. Прачкасти, иглести и во форма на подковица. Еве да ги видиме преку едно видео. Да го направиме следниот експеримент. За овој експеримент потребно ни е магнет, парче железно и метални шајчиња. Кон магнетот да го залепиме парчето железо и да ги приближиме кон шајчињата. Да видиме што ќе се случува. Да видиме какви вештачки магнети постојат. За да го видиме тоа, искористам еден прачкаст магнет, парче железо и една шајка. Кон прачкастиот магнет и го привлечам железото. Гледаме, тоа стои залепено за магнет. Потоа, кон железото ќе припрам шајката. Гледаме дека шајката се лепи за железото. Во овој случај, железото добило магнетни својства од магнетот и станало магнет. Да видиме дали ќе ги задржи магнетните својства кога ќе отстранам магнетот. Гледаме дека не ги задржува магнетните својства. Овие магнети, овие вештачки магнети кои ги купуваат магнетните својства, ќе ги наречеме привремени магнети. Доколку ова железо беше од челик, тој ќе ги задржеше магнетните својства. А овие вештачки магнети ќе ги викаме постојани или перманентни или трајни магнети. Према тоа, може да заклучиме дека постојат привремени и трајни, односно перманентни магнети. Второ, да ги видиме магнетните својства на материјалите. Експеримент 2. Најпрво, да видиме што привлекува магнетот преку една анимација. Овде имаме шајки. Ако кон него иглес магнет доближиме, ќе приметиме дека шајките се
залепуваат, односно се привлечени од магнетот. Ако имаме спајалици направени од различен материјал, гледаме дека едни од нив ги привлекува. Тоа се железните спајалици, додека ако имаме бакарни и алуминиумски, тие нема да бидат привлечени. Ако имаме потковичест магнет и ако имаме струганици од различен материјал, тогаш само железните струганици се привлекуваат. Магнетот привлекува само железни предмети. Ајде тоа да го видиме преку експериментот. Значи магнетот заклучивме дека привлекува само железни предмети. Експеримент 3. Да видиме дали постои взаемно дејство помеѓу магнетот и железото. Заклучок, околу секој магнет постои магнетна сила. Експеримент 4. Што се случува со магнетната сила? Да го погледнеме експериментот. Во овој експеримент, што се случува со магнетната сила? Односно, дали таа ослабува и се појачува? За таа цел не е потребен еден прачкаст магнет, неколку шајчиња. Спитувањето ќе оди на следниот начин. Кон магнетот ќе прилепувам шајчиња, да видиме дали сите овие шајчиња ќе останат прилепени за магнетот. Одиме, ставам првото шајче, гледам, стои. Одиме второ. Одиме трето. Ја не уште е јака магнетната сила. Дали е бесконечно јака или по
изуми своето действие. Ето до сега 5 шайчина. 6. 7. Вичем 8-то. Тайга, що значи дека магнетната сила постоянно послабва. Заключок. Магнетната сила постојано или постепено ослабува. Експеримент 5. Низ кои материјали действува магнетната сила? Ајде да видиме со експериментот. Низ кои материјали действува магнетната сила? За таа цел ќе пробаме со еден прачкаст магнет, едно метално шајче, една дрвена плочка, една потанка пластична плочка, гумена плочка, една плочка од рисована хартија, стаклена плочка, метална плочка, керамичка плочка и една пластична плочка. Почнуваме со експериментот. Како ќе го изведуваме? Магнетот ќе го ставам под плочката и внатре во плочката ќе го ставам шајчето. Да видиме, ако шајчето се движи, кога го движи магнетот, значи действува низ пластиката. Гледаме дека шајчето се движи. Што значи низ пластиката действува магнетната сила. Одиме низ керамичката. Дали действува низ керамиката? Действува. Одиме со металната плочка. Видиме низ неа дали действува. Гледаме дека немаме движење на шајчето, значи низ железнава плочка не действува магнетната сила. Одиме низ стаклото. Ако го се движи, действува. Ако не, гледаме дека шајчето се движи на сите страни. Значи магнетната сила действува и низ стаклото. Одиме низ плочката од хартија пресоваме. Гледаме дека действува и низ неа. Одиме низ гумата. Видиме дали ќе се движи. Гледаме има постојано движење, значи магнетната сила действува и низ гумата. Да видиме уште низ овие два материјали. Низ потанката пластика действува магнетната сила. И да видиме уште низ дрвената плочка. Дали ќе действува? Действува. Гледаме, имаме движење на шајчето. Може да заклучиме дека магнетната сила единствено не действува преку железото. Одиме експеримент 6. Каде е најако привлекувањето на магнетот? Да видиме дали е точна оваа слика преку следниот експеримент. Да видиме каде е најако привлекувањето на магнетот. За таа цел ни се потребни шајчина, кој ќе ги распостела во облик на прачкастиот магнет. И го искористам и прачкастиот магнет. Ќе го ставам над шејчината и да видиме дали шејчината ќе се залепат на секаде од сите страни. Гледаме дека не се залепени на секаде од прачкастиот магнет, туку само на неговите краеви. Заклучок. Привлекувањето е најако на краевите од магнетот, а најслабо во средината. Како се нарекува да видиме краевите од магнетот? Сигурно ова ви е познато. Секој магнет има два полови, односно краевите ги нарекуваме полови, и тоа северен и јужен. По договор, северниот пол од магнетот е означен со црвена боја, а јужниот со плава.
често е означен само северниот пол. Северниот пол скратено се означува со буквата N, според англиски North, север, а јужниот со буквата S, англиски South, Юг. Дека половите од магнетот се меѓусебно различни, покажува нивното меѓусебно действување. Полови на магнетот приказ е на анимација. Чијаме прачкас и потковичас магнет. Еве ги половите означени. Јужниот пол од магнетот се означува со S, а додека северниот пол од магнетот се означува со N. Експеримент 7. Што ќе се случува ако взаемно действуваат два магнети? Ајде да видиме. За овој експеримент ќе користам два потковичасти магнети. Тие магнети први ќе ги поставам, ќе ги привлечам еден со друг со истите полови, а потоа со спротивните. Да видиме први со истите полови, односно видиме што ќе се случува. Кога имаме исти полови, тоа гледаме дека тие се одбиваат. Да видиме сега со спротивни полови. Кога имаме спротивни полови, тогаш викаме магнетите се привлекуваат. Према тоа, може да кажеме дека истоимените полови се одбиваат, а разноимените се привлекуваат. Взаемно действуваат два магнети приказ. Еве, магнети во вид на количка со различни полови. Гледаме, тие се привлекуваат. Ако се со ист пол, тогаш тие се одбиваат. Помеѓу магнетите действуваат магнетни сили. Значи, околу нив има магнетни сили. И тоа привлечни помеѓу различни полови и одбивни помеѓу исти полови. Експеримент 8. Дали можеме да ги делиме половите на магнетот? Ајде тоа да видиме. Дали можеме само северен или само јужен пол да имаме? Видиме сега дали можеме да ги делиме половите на еден магнет. За таа цел искористам еден магнет и една моторцангла за да го кршам магнетот, односно да се обидам да ги разделам половите. Еве сега ќе оскршам овој магнет и да ги разделам северен од јужен. Да видиме дали е така. Еве добив мали ситни магнетчини. Се обидам уште еднаш да оскршам повеќе. Дали овие два сега поделени магнети се со ист пол, односно дали ги подели в половите, дали ова е само северен, ова е само со јужен. А тоа ќе го увидам, ако ги привлечам еден со друг, како тие се одбиваат едноставно. Ајде да видиме. Гледаме дека тие се привлекуваат, односно видовме првин дека во едниот случај се одбиваат, а потоа гледаме се привлекуваат. Да го поделам овој малиот уште еднаш. Не, уште еднаш, сега ќе скажам. Уште помали делчини. Еве, добив уште помали делчини. Дали имаме повторно влекување и одбивање, односно дали ги има повторно двата пола? Гледаме, тие се одбиваат, па се привлекуваат, бидејќи се мали делчини. Односно, колку и да го делиме магнетот, тој секогаш ќе има два магнетни полови, северен и јужен пол. Затоа, секој магнет го нарекуваме магнетен дипол. Како што кажав, и во експериментот, секој магнет, колку и да се дели, тој секогаш ќе има два пола,
и затоа го викаме магнетен дипол. Дали можеме да ги доведеме половите од магнетот една анимација? Значи, еден прачкаст магнет, ако се обидуваме да осечиме со пила. Значи, го сечиме магнетот и при сечењето се добиваат два магнети, кои што ги имаат и двата магнетни полови. Значи, кога магнетните полови ги поделиме на два дела, добиваме два нови магнети, кои ги имаат и северен и јужен пол. Магнетните полови не можеме да ги одвоиме. И затоа рековне дека секој магнет представува магнетен дипол. Што постои околу секој магнет? Значи, околу секој магнет, кој што гледаме од самата анимација, постои магнетна сила, односно магнетно поле. Односно, тоа е просторот каде што действуваат магнетните сили. Овој простор околу магнетот ќе го викаме магнетно поле. Слично беше и со електрично поле. Тоа беше просторот каде што действуваа нели електричните сили. Како графички го прикажуваме магнетното поле? Ова што е прикажано тука со црвена и плава боја. Тоа се прикажува со линии. Овие линии, ке електричното поле, ги викавне електрични силови линии. А овде, во нашиот случај, бидејќи станува збор за магнет, овие силови линии ке ги наречеме магнетни силови линии. Тие магнетни силови линии ја покажуваат насоката на действување на магнетните сили, како што гледаме од самата анимација. Одиме да видиме тоа и преку експеримент. Како изгледаат магнетните силови линии кај еден прачкаст магнет. За овој експеримент ни е потребен прачкаст магнет, стаклена плоча, која ќе оставиме над магнетот, и железни струганици. Железните струганици ќе ги студам врз магнет. И каква форма имат магнетните силови линии. Силови линии излегуваат од едниот пол, а да влегуваат во другиот пол. Одиме понатаму. Магнетни сили помеѓу исти полови од магнетот. Еве анимацијава. Гледаме како е кој ќе се исти. Значи, овие линии имаат форма на парабола и насоката е од северен во јужен пол. Значи, од северен излегуваат, легуваат во јужен пол. Еве, да видиме тоа и свој експеримент. Да видиме дека тоа е навистина така. Да видиме што ќе се случува со магнетните силови линии кога се со ист пол. Ставам стаклената плоча. Силови линии да бегаат од едниот и од другиот магнет, како да се убиваат. Магнетни сили помеѓу различни полови од магнет. Ајде да видиме какви се во овој случај. Според анимацијава, тие повторно имаат полукружна форма, и магнетните силови линии се најгусто распоредени помеѓу половите и таму е најако магнетното поле.
И ова ќе го видиме со експеримент. Видиме како изгледаат магнетните силови линии на два рачкасти магнети, еднаш со спротивен пол, а еднаш со истиот пол. Исто како претходниот експеримент, ќе користиме два прачкасти магнети, стаклена плоча и железни струганици. Најпрво, прачкастите магнети, ја ги поставам со спротивен пол, малку поблиску, за да биде поголем ефект. Врз двата прачкасти магнети, ќе ставам стаклената плоча. Сега исто ќе ги стурам струганиците. Одиме понатаму. Да видиме сега со потковичасти магнети како ќе биде. Ќе видиме магнетните силови линии кај потковичастиот магнет. Земам потковичаст магнет, стаклена плоча и истурам струганици. Понатаму. Заклучок од ова до сега. Просторот во кој действуваат магнетните сили го нарекуваме магнетно поле. Линиите со кои се опишува магнетното поле се викаат магнетни силови линии, а појавата при која железото во магнетно поле се однесува како магнет се вика магнетна инфлуенца. На сликата го гледаме Никола Тесла. Големината на магнетното поле се одредува со физичката величина магнетна индукција. Ознаката за магнетна индукција е буквата B, со стрелка бијќи е вектор, а мерна единица е во чест на Никола Тесла и е наречена Тесла, а ознака е буквата T. Условно е земено, магнетните силови линии, односно насоката на магнетната индукција е да излегуваат од северниот магнетен пол, а да влегуваат во јужниот магнетен пол. И уште трета точка за планетата Земја како еден џиновски магнет. Планетата Земја е голем магнет, како и сите магнети, и Земјата има северен и јужен пол. Северниот и јужниот географски пол се спротивни од северниот и јужниот магнетен пол. Примена на магнетот. Човекот ја искористил појавата на магнетизмот во многу апарати. Компасот ни служи за ориентација во просторот. Компасот се состои од лесна на магнетизирана игла која се врти околу вертикална оска. Компасот е направа во која магнетот во форма на игла постојано покажува правец север-југ. Гледаме на сликата како изгледа еден компас. Магнетно поле на Земјата. Еве планетата Земја. Тука е прикажана оската на ротација на Земјата. Гледаме како е насочена. Малку понавалена, накосена,
Е. Магнетната оска от Земјата. А овие од околу се магнетните меридијани. Положбата на компасот во однос на Земјата. Ова е. Гледаме како е компасот распореден во однос на Земјата. Аголот помеѓу географскиот меридијан и магнетната игла на компасот се вика агол на деклинација. Експеримент 9. Дали може да направиме магнет? Значи, од според сликава да видиме дали на вистина од шајката може да направиме магнет. Еве, ќе искористиме следниот експеримент. Да видиме сега дали може да направиме магнет. За овој експеримент ни е потребен една шајка, прачка с магнет и едно мало шајче. Да видиме дали со оваа шајка можеме да привлекуваме ова мало шајче. За да направам магнет, шајката ќе ја тријам од крачкастиот магнет. Неколку пати ја протривам и ќе ја приближам кон шајчето. Шајката кон шајчето. Да видиме дали ќе се привлече. Гледаме дека шајката станала магнет. Значи, може да заклучиме дека магнет можеме да правиме со железен предмет ако го лизгаме по некој вештачки магнет. Како се добива магнет? Да видиме преку една анимација. Ова е некое железно тело, значи е ненамагнетизиран железен предмет. Значи, секој железен предмет во него си има мали вакви парчина, елементарни така наречени магнети, и тие се распоредени хаотично. Кога ќе дејствувам со магнет, тие мали елементарни магнети се насочуваат во ист правец. Еве да видиме и од анимацијата. Гледате, сите заземаат насока како што сме дејствувале со магнетот. Гледате го и од тоа делче. Значи, сега сме добиле магнетизиран железен предмет. Значи, да се пробудат магнетните свойства во некое железно тело можеме со допирање со друг магнет или без допир, ако телото се наоѓа во магнетно поле. Тоа се нарекува магнетна индукција или се намагнетизира телото. Магнетот може да ги изгуби своите свойства. Имаме магнет еден и да видиме како ќе ги изгубиме. Значи, ако дејствувам со чекан, се губат магнетните свойства, односно со механички удар или удирање. Тоа е првиот начин. Вториот начин, имаме магнетизиран железен предмет, ако го загреваме. Повторно, ќе се демагнетизира. Тој начин го викаме топлински, односно ако го изложиме на висока температура. И повеќе нема да види магнет. Чи ова е се за оваа наставна единица, на крај уште да го изработите квизот кој што ви е даен во активноста на класерумот.